Извештаите на комисиите за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно-правната комисија ви се доставени односно поделени. Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно-правната комисија не поднесува дополнет предлог на закон, бидејќи на нивните седници не беа усвоени амандмани, што е услов за изготвување на дополнет предлог на закон. Отворам општ претрес, ги повикувам предлагачите и пратениците кои сакаат да говорат по општиот претрес по предлогот на закон да се пријават за збор. Има збор Рамчилович Зечер. Благодарам, председателе. Почитувани колеги пратеници, почитувана јавност. Сакам да кажам неколку работи со оглед на тоа дека сметам дека денес е многу важен ден. Иако веќе пред 2 години кога станав пратеник и кога влегов во овој дом со голем ентузијазам, со голема енергија и желба да направам корисни работи за нашите граѓани, за државата, и искрено верувам дека сите сме со таа иста цел и тогаш и денес. Но од она што се разочарав и го кажав тоа и на почетокот при моите први обраќања тука од говорницата, беше нивото на комуникацијата на голем дел од пратениците пред јавноста. Постојани вербални конфликти кои доведуваа и ги продолбочуваа поделбите помеѓу граѓаните. Борбата за собирање на дневно политички поени беше поголема од се останато. Драги колеги, почитувана јавност, целиот овој период се случуваа низа работи кои дополнително ги отежнуваа состојбите во нашето општество. Не можеме и не смееме едно да мислиме, друго да зборуваме, а трето да работиме. Оние што гласале за нас не го заслужуваат тоа. Не знам, може би колегите со поголемо политичко искуство, пред се оние со поголемо пратеничко искуство, нема да се сложат со мене, но навистина мислам дека овие 2 години се можеби и најтешките од сите поранешни во парламентот. И го поставувам прашањето, дали и следните 2 треба да бидат такви? Тоа не смееме да го дозволиме. За да не го дозволиме тоа, треба секој од нас да се надмине себе си. И тоа во вистинска смисла на зборот. Ние пратениците треба да покажеме дека сме спремни и да простиме, и да си подадеме рака, и да се извиниме доколку сгрешиме. Политичката борба не се води преку лични квалификации, клевети, омаловажувања и злоупотреба на оваа говорница. Денес е добар ден за тоа. Денес да почнеме со постапки кои ќе значат помирување, простување, извинување. Денес е ден кога со подадената рака за помирување од страна на председателот на владата, господинот Зоран Заев, ние 8 пратеници го започнавме овој процес на помирување кој треба да го прифатиме сите. Јас и пратениците од мојата пратеничка група, како и други пратеници, верувавме дека подадената рака е искрена, но пред се дека е неопходна за просперитетот на нашето општество. Поради тоа ја прифативме и напорно работевме и работиме на надминување на сите елементи кои доведуваат до конфликти и казни. Сметавме и се уште сметаме дека помирувањето е неопходно и здраво за целокупниот процес. Отогаш започна и процесот на изнаоѓање на начини и правење на чекори за релаксација и намалување на поделбите помеѓу граѓаните. Денес е денот кога треба да направиме таков исчекор за надминување на предизвик кој треба и предизвик кој верувам ќе го надминеме на најдобар можен начин. Денешниот предизвик е 27. април 2017 година. Датум кој за жал не посетува
на многу тешки и болни настани, но и датум кој не обврзува, како што реков и претходно, да се надминеме себе си во интерес на општото добро, во интерес на просперитетот и иднината на Република Македонија. Затоа денес пред нас е закон за амнестија, како еден од начините, како инструмент со кој што како собрание треба да преземеме одговорност за надминување на поделбите во општеството, како начин за помирување и простување, но и закон кој ќе им овозможи на институциите да си го продолжат процесот, а во интерес на правдата и вистината. Почитувани колеги, ние денес носиме политичка одлука со која не сакаме да го попречиме процесот кој што се води во судството. Иако таа линија е тенка, во изминатиот период работевме напорно за да дојдеме до такво решение. Верувам дека во тоа сме успеале. Законот го имате и вие, го има и општата и експертската јавност и затоа не зборувам воопшто за истиот. И повеќе од доволно зборував во изминатиот период. Зборувам само за потребата од неговото донесување, зборувам за нашата политичка одговорност која што ја имаме како пратеници. Зборувам дека сите треба да гледаме подалеку, да гледаме кон повисоката цел. И не само ние, туку и сите други, пред се медиумите и експертите, да гледаат понапред кон придобивките, всушност амнестијата токму затоа и постои. Во сите држави во светот, не само кај нас, постои за да во одредени моменти делува позитивно врз процесите со кои ќе се постигне, како што реков, повисоката цел. Ние имаме политичка одговорност и должни сме да и помогнеме на државата да продолжи напред кон целта, а тоа е интеграција на Република Македонија во ЕУ и НАТО. Сите пратеници, со чинот на гласање, со гласот за овој предлог, закон ќе покажат дека сме си простиле еден на друг, дека гласањето ќе биде чин на помирување, кој треба да се пренесе и на нашите граѓани како прв чекор во надминувањето на поделбите во општеството. Прв чекор во процес на помирување, разбирање и градење на доверба помеѓу граѓаните. Процес на помирување кој не завршува тука. Процес кој продолжува и понатаму. Затоа, водејќи се од сопственото чувство, водејќи се од сопствената политичка одговорност за иднината на нашата држава и водејќи се од пораката која што треба да ја испратиме денес кон македонските граѓани, верувам во исправноста на вашата одлука. Благодарам. Илија Димовски има збор. Благодарам, господине Џафери. Да ви се заблагодарам и вас лично за големиот напор кој што го правевте во минатата година дена за да дојдеме до оваа фаза од аспект на потребата од функционален парламент на Република Македонија без разлика кој е мнозинство, кој е опозиција. Поминавме многу непријатни ситуации во кои што се обесчовечивме, можеби помалку, но мислам дека побитно е дека на крај сите дојдовме до она што го зборувавме од самиот почеток, дека треба да се погледнеме во очи и треба нашите проблеми и грешки да не ги префрлуваме на целото општество и да ја ставаме државата во залог на она што ние го грешиме. Од тука, иако не беше понудено, би сакал во моје лично име и во име на колегата Панчо Минов да ви информирам дека се приклучуваме како предлагачи на овој закон. Благодарам. Благодарам и вам. Бидејќи исцрпена листа на пријави за збор, констатирам дека општиот претрес по предлогот на законот е завршен. Со оглед на тоа што не е поднесен дополнет предлог на закон, на кој може да се поднесуваат амандмани за седницата на собранието, преминуваме на одлучување по предлогот на законот во целина. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 95 пратеници. Сите 95 гласа за. Воздржаи нема, против нема. Констатирам дека собранието го донесе законот за амнестија. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека 76-та седница на собранието на Република Македонија е завршена.
Почитувани гледачи, Собранието на Република Македонија со 95 гласа за, без против и воздржани, го донесе законот за амнестија, што е дел од процесот за национално помирување инициран од парламентарното мнозинство. Пратеникот Зеки Рамчиловиќ истакна дека со амнестијата се носи политичка одлука со која не се попречува процесот кој се води пред